Еве ќе ви посакам добро вечер на сите, иако зад нас е една страшно лоша недела. Недела кога дознавме за страшни недела, за жал извршени тука на наше тло во нашава Македонија. И кога нешто вакво ќе се случи, човек на мое место размислува дали сето ова што го работиме воопшто има смисла. Во општество во кое секој има некој свој момент кога бил обесправен да се трудиш да ги насмееш луѓето и да им укажеш дека и покрај сите тешкотии мораме да останеме оптимисти и да се надеваме. А на што да се надеваме? Што ни остана? Дека луѓето, а посебно децата што заминаа во странство ќе се вратат, а? Дека утре ќе биде подобро? Дека само од себе стандардот ќе ни скокне и ќе живееме ко во Швајцарија? Да се разбереме, злото секогаш било тука. Да, да, и корупцијата не е од сега и не е од тука. Ја имало и ќе ја има, ама дајте бре луѓе да почнеме да се разбираме. Зборуваме ние, да, редовно, муабетиме, нема проблем, ама како да не се разбираме. Тука е проблемот. Дајте направете нешто да проработи овој систем. И дајте малку надеж на овој напатен народ да поверува во подобро утре, оти, еве, ѓаволот ја однесе жегата. И сите сме некако, не знам, како без сили, пред крај. Ние сепак ќе продолжиме со тоа што го знаеме, затоа што веруваме дека сепак на некој таму, макар и еден да е, му значи она што ние се трудиме да ви го сервираме, за да барем малку ве насмееме. А оваа одјава на емисија од овој тип нека биде посветена на сите оние што некогаш во овие 33 години доживееле, ни криви, ни должни, било каква неправда. Дајте ни правда. Доста беше неправда. Толку. Денеска у 1 сат тачно у Градску библиотеку, кој е заинтересиран, ја потпишую книге. Знаеш, ја имам објаснување, ама превод од енглески, што значи дупер. Што бе? Од енглески на македонски измамник. Погоре спомнат идиом може да се третира како независно сложена реченица у која има заменка. Како бре, зашто? Па зашто има ја тој време да блеју бре, да гледам надвор преку џам? Зашто, види го, он поненормално. Него мајка ти вика, немој такој, боле да му помогнемо на дете да биде нешто са глам, еве, на пример, политичар. Иначе он е љубител на велосипеди многу. Да? Да, краде ми едно 40. Краде. Така да ваша кога земам, сигурно ќе га нема после. Спреми ли се више конечно за тој одмор? Еве, још овој куфер ми остана и готови смо, само имам едну дилему. Пажња, пажња, пажња! Денеска у 1 сат тачно у Градску библиотеку, кој е заинтересиран, ја потпишую книге. А, до кад? Е, па, до кад не ми истерав. Значи, многу шљапаш глупости кад си потпинат. Еј, кое ниво? Он потпишуе книге. Ја не знам ти уопште како дојде до овдека. С авто, али цело време сам возија без кочнице. Гледај, не е оно проблем да возиш без кочнице. Проблем е да се зауставиш. Е, исто кад пинеш. Исто. До сега гости не сме дуплирале, само еднаш во првата емисија оваа сезона, бидејќи гости ни беше оној што беше најгледаниот и најинтересниот минатата сезона. Е, оваа вечер ќе бидеме дуплирани. Не со еден гостин, туку со двајца. Значи, за прв пат во Нема јутиш, двајца кај нас на гости, затоа што тие двајца го чинат дуото Дупер. Добро вечер. Добро вечер, Борис, добро вечер. Илчо, Илчо, Илија, како е, брат? Илчо, Илчо, само. Илчо, само Илчо. Дедо ми е Илија. Еј, море, Илија. Како сте, добри? Добро, добро. Одлични сме. Студи малце, али добри? Студи. Да, со кратки, бе, добро. Убаво викам они, студи. Да, да, да. Не викам ладно е. Не викам ладно е, па ти кажам одма ладно е летоска под ладовино, сак студи. Добро е, а, спремни се. Добро. Дупер, од кај е името Дупер, сега? Мене ме асоцира на нешто, а да ве чуем вас, од кај ви дојде идејата, Дупер? Имавме многу идеи, најтешко е име да избереш. Најтешко е кога имаш многу идеи. Да, да, да. Можеш да добиеш тогаш и пари од фонд за иновации, не дај Боже. Па не, не, Ше, ше, ше. Да. Не ни е патентирано, така? Патентирано е, готово. Нема крадење, да. Ај, там, пи, кажа ти да бре. Зафатено сега. А, не, имавме многу идеи што не беа поврзани уопште. Не знам, некако спонтано. Лоши беа други. Нема некое значење, нешто да има? Нема као супер, валјда, нешто супер дупер. Супер дупер. Ама ништо. Као треба да е боле. Мене само првите четири букви многу ми кажуваат, али натаму. Па да, да, да. Па добро, тоа е мотивација упорно. Да, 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 идеш позади добро женски, викаш, еј, дупе. Знаеш, ја имам објаснување, ама превод од енглески, што значи дупер? Што бе? Од енглески на македонски измамник. Што збориш, бе? Е. Да, да. Дупер. Од енглески на српски, на хрватски преварант. Добро е тоа. Чекај, а преварант иначе од енглески на кумановски е трчилаш. Трчилаш. Нели, трчилаш, а? Преварант е трчилаш. Да, дупер. Дупиш, бе, прочитај. Се, дупиш. Да, га не прочитај. Малку некад нешто. Прочитај малку нешто. Го знаеш си да читаш, па не. Ајде да чуем како почна приказната. Од мали заедно, после, со музика, поврзани точки. Од пола. Негде 16, 17 години. У исто средно бевме. А тоа значи минатата година. Лани. Лани. Да. Да споја некој хор таму, што беше оркестар. Оркестар. Да, и после тоа беше изговор да не идеме на часови. После беше изговор да бркаме женски. И сега изговор да си тераме со тоа што сакаме да правиме. Значи преварант. Да, преварант. Убаво. Така, да, да. Сепак има некоја врска името. Добро, а зашто двајца? На пример, бендови обично многу повеќе. Имавте женска со вас? Немаше место за седење. И ние немаме место, ама еве се сместивме некако. Сега сме и тројца горе-доле ние, со ги лажава моја. Колку? И штедиме на обезбеđење, знаеш. Колку те има, имате малку и коде коките, не само коде мене. Требаше ти на овој фотељу да седнеш. Не, не, не. Драги гледачи, само да пријавам, значи не сум ја толку низок колку што фотељата е ниска, ниту кошаркари ми се на гости. Значи фотељата е проблем, да, тоа да констатирам. Нереализирани кошаркари. Не, не е проблем висината, туку низината. Така рекол. Значи, Драган кад е бил прво оделение, не ја допираја со ноге доле на патот, него клатиле му се ноге. И он и си има, нели, комплекс дека е низак. Уствари е низак, што се? Низак си, што? Учителка нели викаше, Драгане, стани, па стои, бе, учител. Стани да одговараш, стои, а увек стои, спреман сум. Како е со дисциплина кај младиве? Потребна е дисциплина да се направи успех во музика, вежбање многу, рековте со зезање почнате, ама после треба дисциплина, него е? Дисциплина, не знам, ние сакавме двајцата да имаме бенд, ние уствари така се зближивме повеќе. Ние сме се знаеле наводно, Борис вика, сме се знаеле претходно, ја не Се верува, се верува дека сме се знаеле. Митот вели така. Да. Тој тврди, ама се уште не е. Учевме заедно у средно, ама после тоа некако еве оркестар, оркестар и правевме муавет, почнавме да се дружиме уствари. И поише беше другарство него што беше бенд, па после стана и другарство и бенд, па сега е скроз нешто трето. Се и кумови, тоа е следно. Да, ајде. Добро, така. Така што, уствари, ние направивме добро другарство, знаете. И као после тоа можеме да направиме што сакаме со тоа другарство. Ние направивме бенд. Сега некој прави фирма, ние бенд. Пари ја направиме, ние бенд правиме. Да, еви. Нема пари, мислите, во музиката многу, многу? Има, ако ти е хоби. Кај нас, зборам сега. Има убаво, треба да го сакаш тоа, ако го правиш само за пари, е веќе бизнис. Знаеш, ово е ептен. Мора да комбинираш со некоја друга работа, барем на почеток, не можеш да живееш само од музика. А мораш да снимиш песната негде сега, не можеш да пееш на площад. Да, да. Живот. А видео е поскупо од песна. Да, видео е поскупо. Видео, видео и треба да биде поскупо, нели? Кога ја спомнавме медии. Дисциплината, да видиме едно видео, сакам да го искоментирате, дали овој тип на дисциплина ви помага нешто да, знаете, сега војска немаме задолжително служење. На времето имавме и глеј какви бевме кога бевме. Глеј колку сме спремни за ова. Стварно сме. Еве, кога се служеше војска задолжително, викам, многу фали војска да има, сега војска да има, ќе биде најдобро, ќе се научиме млади на дисциплина. Ако војска, оние се други, од друга страна мртви, сви. Па видиш дека нема непријателја, бе. Ама гледај колку е брз, погледни ја се. Ама тој му скрши цеваница, прекрши му го рогот на пола и готово, мислим, муерта. Дали би служиле војска да има сега на доброволна база? Да, да. Сега касно малце, ама на 18, да. На 18, да. Добро, не сте престари сега, колку сте? 22, 3? 26. 26? 25. 25, 26, добро. Да, ја пошто во војска кога отиде, ја имаше 18 и пол години, оние што има со 24, вика смо ги чичо. Стварно, беа многу постари од нас. Ама така беше да не. Така имаше, не се сите 18. Не, не, не. Имаше тие забавиле се, училе многу школу, ово било, џам било стакло, слубева самаци, како, нели, наоѓаше изговор да не отиде во војска за овој, за оној, за оној, ама више крајен воз, дошол заден воз и мора се качи у вагон и дојде со 26 години у војска. А ми по 18, и ми свиња га чича, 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 стварно чича. Да. Он ли ви се доеш у град? Не, па не, а они што беа ќатовци. Он ти го пишува дозвола да искачаш у град. За руку по двојца. За руку по двојца. Обично сите како млади почнуваат со некој, да кажам, стил кој е во тренд, рок, поп, не знам. Па потоа се префрлаат на народњаци, бидејќи, како што рече ти, тешко се живее од музиката. Има ли шанси да завршите и вие така или сепак мислите дека ќе успеете во својата мисија да останете на овој курс? Па ние немаме курс, тоа ни е плюс као некоја слобода, да речем. Немаме некој жанр, да, на пример, не знам, не сме Тоа сакам и рокери. Подоцна да ве прашам, како го оценувате тоа? Па никако. Некоја мешавина со техно елементи, рок, поп. Па не знам, стварно не знам, не знам што жанр е. Како ни доаѓа, така? Па таа што ова ни се свиѓа, ај ова ќе го извадиме, ова не ни се свиѓа, ова. Има некој филтер сега, не правиме ние на бафтана, онака. Добро, добро, јасно, ама не, сигурно не онака без никаква идеја. Да, да. Ама доста е тешко така кога немаш точна насока, порано да кажеме, нели, рок, рокерски и Така, цепаш рокерски. Јасно, јасно. Ова малку посложено ми делува, Да, ако ама па треба тоа да е па фрлаш. подосадно, досадува брзо некако. Апсолутно, за ова дава слобода, според мене, да експериментираш максимално. И сега, зошто почнуваат како млади да се занимаваат музичарите со таков тип на музика која е во тренд? Обично ради женски. Пари, рековме, Полесно е, нема. полесно е, А? тоа е. Полесно е да си у тренд. Полесно. Да, да. Има ли женски? Има ли фанки? Па и без музика Фанатики. има женски, ама не е тоа поентата. Како? Не знам. Има што. Женски има секој. Само имате ли обожавателки онака како реагираат на вас? На мене и колку реагираат, оние над 62. Е, па и на нас исто. И нас, и нас мајки многу не сакаат, така да. Ајде ви пуштаме на шегувалка, на пример, ако сакате да се доближите до некоја фанка, што можете да искористите како... Имам проблеми со притисокот, вика, горниот ми е стабилен, ама долниот ми рипа. Не е за ваши години. Ова е повеќе за наши години. Ама ете да го искористите како финта некад. Ќе го зачуваме овој. Може би. Што знаеш, може ќе успее и кај младите. Па. Значи, рековме дека стилот е неодреден. Одредено ли е барем што планирате во догледно време? Имавте вие со вас женска во Имавме група? Женска, да. Што се случи, зошто не веќе? Па, како се вика тоа, Борис? Не. Не знам, не знам што сакаш да кажеш, иначе. Сакам да кажам, кога се различни размислувањата, Се разидовте? Се разидовме. Да. Значи, Не Сте живи и здрави. Не функционираше и Добро, во ред рековме си е тоа е сега. тоа. Да. А сакаме и малце да се дружиме поише, од што сакаме само музика правиме. А Таму девојки? немаше дружба, имаше само музика и остана на тоа. Аха, мислите дека тоа што сте и другари дополнително Па да. ви дава енергија за да творите квалитет? Да, ова е, знаеш, малце е лична работа правење музика. Као што е смешки, као што можеш да се глупираш пред други луѓе. Истото е со музика. Кажи си слободно. Убаво ти кажа, глупираш се, да. Па и ние се Да, глупираме. не ме мислеше. Ама у тебе гледа. Нема везе, е, Може да мисли на мене като у тебе гледа. Е, какви има чакърли, овам гледа, едно таму, едно ваму, едно на станица, едно Кад сме на код колец. оној притисок прегаз. Е. Прегазка меру притисок дома и гледам Што правиш, 90 какво меру, правиш? меру притисок Меру, прегазка. меру, меру. Дома и гледам 96. Викам, жена, притисок 96. Он вика, што сакаш, кафе да ти турам или да ти изнервирам? И еве сак сум со добар притисок. Нашава емисија е опуштена онака. Би сакал да знам кој од вас двајцата, бидејќи се дружите, е тој што во друштво обично ја држи тензијата да биде интересно. Мислам дека не е никој од нас. Нешто Па да. Се издвојува некој? Зависи од друштвото. Зависи со кои луѓе. Ајде да кажеме во женско друштво. Кој се истакнува повеќе од вас? Борис. Ја, вајда. Да. Да. Не е тоа дека нешто, не знам. Вајда, да. Покомуникативен, да, на пример, од мене. Тоа ме интересираше. Да, и во друштво повеќе знае да одржи онака атмосфера. Да. Ти си тука, добро, ама следиш добро, претпоставувам. Ја добро пратам, да. Да, да. Ја имав еден другар, кажуваше вицеви ненормално добро и ја поради тоа ми беше незгодно да кажам виц. И долги години нема кажувано И шепнеш му га на него. Да, да, да. Буквално тоа го правиме. Бидејќи во наше време се дружевме во парк, во парк, таму птички, тоа како беше, Да. таму се дружевме со литро нешто и, нели, Литро со гитара. литро. Да, и ќе почнат зезања, ова, она, ајде вицеви. И сега ја не кажувам, само дошепнувам, дошепнувам и атмосферата се прави уште подобра, пошто не може сега сите баш да ги знае. Додека тој го кажува претходниот, јас мислам на следниот. Е, па Илчо не настои со вицовите. А он, Добро. а кажи ни бе некој. Не сме баш Ајде, добри. кажи го, смисли, таа со пет мобила, дека ќе кажи. ти каже, ај се кажи. Добро, ако му текнува, ако не му Ај ќе текнува смисли, ништо. ќе смисли, па после ќе каже. Двајца браќа Власи прават муавет. И едниов му вика, абе, па тоа вика, математика учевме 2 плюс 2, вика 4. Вика, толку е, бе. Малку е. Ово е спремен за политичар. Малку е. Двојца браќа отишле да гледат 3D биоскоп. Разбираш, ама ратни филм, многу пуцање, бомбе на сви страни. И усред филм, на едного од бати ги текне му: „Бато, ја сакам да прдну.“ Ово вика: „Немој си прднувај, сакате тишина, гледај кај ќе падне некоја бомба, знаеш, так прдну.“ И стварно филм, о, браво, падне бомба, овој прдне, кад од последња ред, вика некој: „Бре, куде го погодила септичко јамо.“ Нужник се вика, прднеш му, да, мора бомба на нужник да падне. Дел нужник погодила му се, бе. Ја настапам на пут, викам: „Чекај да се намериш, спремам се за снимање.“ Викам: „Чекај, парфем да ставам.“ Глупчо не се осеќа на камера. Тоа да ти кажам. Абе, добро, ако, важно оправдате. Да, тоа е тој. Кога се појавивте таа година, која беше? 2018-та, направивте, па може да кажам слободно, бум, некој нов стил, непрефериран до тогаш во Македонија. Не знам, барем јас пример, знаете некој нешто слично што работи? Слично. Не, има. Да, стилски, да? Не знам, стилски не знам. Во Македонија не, во светски рамки верувам има Па, нешто. сигурно, ние сме некоја комбинација вајда од поп и инди. Такви некои. И плюс македонски малци Да, има. со македонски Етно мотиви шарм. некои? Не, македонски, да речем, поп. А, македонски поп. Да. А, добро. И тогаш неколку песни, мислам, две, три. Па, Зашто? три-четири додека Три-четири. не се Да, да, три-четири. расклопивме. Сега ми стагнирате нешто, што е работа? Има Да, со ручна сме, подготовка сте, нешто повеќе сте обрнати кон настапи, кон такви работи. Не, Зошто? ни требаше време малце да сватиме што сакаме да правиме и да го правиме у континуитет. И сега план е да вадиме песна на 2 месеци, 3 месеци, да имаме настапи измеѓу. Почнавме да работиме во меѓувреме. Значи, Тоа е сепак се коченица. работи, не е Факултети пауза. учиме, така да. Комбинирано се помалку и затоа немаме нешто ново од вас во последно време. Последно, у декември. У декември, Да. лани. Добро. А Ама кога? сега ќе има за две-три недели. За две-три недели Да. нешто ново. Еве, на ексклузивна Предновогодишна, вест. да. Да, а рече да се прилагодиме малку, веројатно поради загубата на женското од бендот. И ние имаме едно женско. Некогаш го има во емисија, некогаш го нема. Ма знаете зошто е тоа така? Зашто? Овој ми е на педернишав малку, па затоа се љути кога викам Од женско мене во го емисија. научи тој на педернишав, секој го употребува. Искрено, негова финта, ама многу добро ми звучи. Се надевам дека ќе биде добро и ќе звучи добро и во вториот дел. Останете со Нема љутиш. Ту бе па ти. Ту бе па ти е идиом. Збире на зборови кои нема буквално значење и е многу тешко да се преведе на друг јазик, затоа што не се преведува буквално. Ту бе па ти, очи ми истера со овој светло. Погоре спомнат идиом може да се третира како независно сложена реченица у која има заменка ти и зборчиња со прекорувачко значење. Тубе. Знам, некој ќе каже: „Тубе, па ти од куде ти, ова е текна.“ Хе, текна ми. Идиоми има у сваки јазик. Некој е побогат, а некој посиромашен со свој форму. Многу е битно да не се меша значење на идиом и поговорку. Поговорка има и на равучени. Уморен како коњ, утепан без пушку, пребиен како мачор, влече се како мрцина. Могаја би цел ден да кажува идиоми, а пола од нив не би могаја да ги објасни. Тубе, па ти мрдни малку, стој камер. Спие како заколјан. Е, спие како заколјан. Не би могаја да га преведу на енглески. Тубе, па ти. Што гугланцаш толку, бе, пак ќе го усераш. Е, пуста мода, бре, баце Стојко. Пуста мода, унесе смо кенефи у куќа унутра. Па после смрдело, па ќе смрди, бре. Знае се што е тој, како не ќе смрди. Нетачни луѓе. Откуде ти ово истекне, бе? Ти не си нормален. Па не, сама, знаеш ли ја кад примету тој? Например, баце Стојко, ако се разбуду негде у 2 сати и 48 минута, тачно навечер, и седну такој на овој, на кревет и блеју такој, гледам преку џам надвор. Ете, так тачно примету дека не сам нормален. Зашто? Како, бре, зашто? Па зашто има ја тој време да блеју, бре, да гледам надвор преку џам? Зашто, види го, он поненормален. Па добро, бе, не се нервирај, Ставре. Па тока ти, тоа е ѓаволешка работа. Ѓаволите он оди во тој време, разбираш? Стрпи се, ќе пројде. Е, та кој кога ќе ми каже некој, значи, не знам, многу се изнервирам. Тој ти исто како некој да ти вика, ако имаш кури око, гледај у него упорно, гледај, можда ќе ти кимне. Добро, бе, не се нервирај толку, види го он, па. А зашто стануваш такој сред ноќ? Станую сред ноќ. Викам ти, петал ме он оди, а не ѓаволи. Петал оној мој ненормален, изгубија компас, па кукурика порано. Те тоа работи. Кукурика и разбуди ме. А ти чуваш ли кокошки, ко беш? Чувам. А петла имаш? Имам петла. Име. Голошијални? Добро, бре, на тие години какав може да биде? Ти, мајко му, чуду се дека не сам га чуј никада кукурика. А, па ставена вибрација, Ставре, ради невестичко да не го буди свако сабајле. А овај твојата невеста, и она ли со тебе стануе такој усред ноќ? Кој, бре, стануе? Она ни легнуе, ни стануе с мене, бре. Спие тај како заколјана кокошка нон-стоп. Па што ќе правиш? Што ќе правам? Знаеш што? Овој го имам кажано илјада пута, ама сак стварно ќе направам. Ќе зему и ќе оставам. Е, па се ќе земеш или ќе оставиш? Па јас сам тој валјда еден пут земаја, сега е ред да оставу, валјда, а? Па ќе оставиш и што ќе работиш после? Ќе најду нешто, ќе зему, бре, друго. Ја, удовицу ќе си зему. Удовицу, бре, да. Ама си ти бистар. Додуше, боле да си му на удовицу друг муж него прв, нели, а? Ама ако го бидне с удовицу, а ако не го бидне ни со удовицу, так што ќе правиш? Па што исто? Штом сам зема еден пут, валјда може и тој да оставу. А, ќе оставиш, ќе оставиш. А ако ти каже удовицу си ме земаја, удовицу има и да ме оставиш, а так? Е, сак ми текна зашто ја го чисто овој шолју, баце Стојко. Тачно сам, значи, знае дека со тие твои глупи муабети на крај ќе го засереш работа. Тачно. Доста, бре, синко, да се само једеш. Вика ми тата. Ќе се здебелиш, бре. Па што, бе, тата, ако се здебелу, што? Можда дебели живив малку, ама па затоа еде пуно. Боле помалку, ама квалитетно, него дугашко, ама сиромашно. Јас и тате живо ја како си сакам, а други дали мене ќе ме смести во дебели, мене ич не ме интересира. У дебили, синко, не у дебели. Ја кад би се прашуваја, у дебили. Него мајка ти вика, немој такој, боле да му помогнемо на дете да биде нешто са глам, еве, на пример, политичар. Тате, па такој можда и најболе, бе, тате. Оно политичари кои ден днес стварно работи двократно, ама зато и крадев нон-стоп. А, откуде, бре, ти доста си не знаеш дека е такој, а? Е, откуде? Па знам, бе, тате. Е, јас за све сам глуп. Ама само за тој што треба да чую, не сам. Чу га онај пут еднога од нима кад кажа: „Ајде, деца, па со среќа у школу и да ми га осветлите образ, ако још га имам.“ Е, за тој, синко, досе ја ти викам од малецак дека образ боле да ти е каљав него чист. Зашто на чист образ, досе, шамари удара свак. Ама на кога да кажеш? Ја па док тебе те оправу на прав пут, ја ќе скрену. Е па, што и да тресну после овој, што ја знам, може да биде само глуп. А ја, ете, просто не сам такав, нели? А? Што? Многу ви е одбиено затоа што цело време зборите и правите муабет док шалтер не работи. Еј, ви га, значи, не га дигнае. Може. Па ти не си га дигнае, микри не искачи измо се. А, дали е до мене, дали е до вас, важно тоа е. Ја казна плаќам. Е, па, Бог не. Да чува. Рековме, вашата музика не е, не можеме да ја кажеме комерцијална. Претпоставувам, поради тоа и не би се појавиле на фестивали, да кажем. Па како автори можда. Може би, да. Да. Ама за некој друг. Инаку, дали пишувате за други сега? У моментов, да, пишуваме сега. Ама за upcoming artists. Само текстови или комплетно со аранжман, со музика? Со аранжман, со се. Комплетно, да, све. Сме правеле и само текстови, али да. Да. Сега сакаме цели песни да правиме. Мислите дека вашата музика ја слушаат само така малку поинтелектуалци што се по, или? Па, еве, на пример, ја го слушам, што е проблем? Значи, не ја слушаат интелектуалци. Не знам, да, може не ја слушаат, да. Вика, ја за себе интелектуалец вија, а највише што имаа допир со букве, оној супу што ја букве. Да. Толку од писменост, нели? Нали? Ајде да одиме со уште една шегувалка во врска со женските. Не ве прашав, дали сте во врска? Не. Без врска сте? Па, без врска. Ама како допер, да, вака сте без врска, да. А, што ќе се случи ако се влюбите? Ја не ви препорачувам, затоа што може да се случи ова. Не влюбувај се, фрли се од тераса, помалку боле. Верувам. Помалку. Кога и ти да се заљуби прв пат? Тоа е било прошлиот век. У моја учителка. И? Хитлер жив ли беше? Хитлер жив ли беше? Па не се баш сеќам, малецак сам ја бија, да ти кажам, па не може све да памтиш. Хитлер имаш брко и да ги. Не сте во врска, нема љубов, значи слободно. Без врска, да, слободни птици. За фанките кои ги споменавме пред малку, слободни се и двајцата. Иш да не се секира. Иш да не се секира. Ако ние не се секираме, вие иш да не се секирате, гајле да си немате. Што има во најава како настапи, рековте дека комбинирате и настапи и факултет и Од све по нешто. Творење за две недели, рековте, ќе За две недели песна, да. Песна ќе има. А настап кој знае кога. Кој знае кога. Како настапувате обично, во комбинација со некои други, да кажеме, кога се случуваат некои поголеми настани, ве канат од градови или повеќе се тоа, да кажеме, гаражни свирки, некои, не гаражни свирки, туку во клуб свирки? Сегде сме свиреле. Сега лани свиравме и на Нова година на площад. Имаме свирено у МКЦ, кај на друго место свиравме. У Кичево свиравме, у еден клуб исто. На различни места сме свиреле, али У Куманово? Не сме свиреле. Ама зашто бе, тоа е центар на свет, Мајковиќ. Како бе, не сте Тоа не сте понели инструменти, ќе свирите. Фатиме некоја општинска. Велес? Велес? Исто не. Слабо, слабо, слабо со настапи. Пред некој ден беше у Велес со еднога моја пријателка. И назад се враќаме од Велес, проваѓаме го само пред Катланово, оној тунел, го проваѓаме, зауставиме полиција. Нели, колега, тој што беше с мене, он вози, добро беше, добро беше, документи дава сообраќајно. Дава возачко, вика, господине, вика, не го запалите светлото во тунелот. Ќути оној што е с мене, овој ги намрштија веќе полицајец, ја викам, чекај се умешам, друже, овој још поише ги намршти веќе, ја викам, господине, ми сме од Куманово. Он вика, добро, и? Што и? Откуде знаемо ми куде се пали светлото? Не, не пушти, казни. А нема ли тоа, бе? Упутство, нема ли? Значи, Велес е ризичен за идење. Мора да знаете куде да го запалите светлото. Ама па после кога запалите светлото, нел, па после ќе биде свети унутра. Не знаеш што е полошо, ама. Е, не знаеш, се знато. Младите ве знаат со гаранција, најголемиот дел од нив. Да кажеме, она средна генерација над 35, 40 реагира на вашата музика? Па, статистикиве вика дека да. Да. Публика ни е од 18 до 35 ни била. 60, 60. 60. Имате и над 60 претставник. Не, стварно ми се свиѓа ваша музика. Оно што ги слуша, стварно ми се свиѓа. Не се лоши, нели? Да. Не, не се лоши. Не, да, не се лоши. Не, не се лоши. Има за секој по нешто, ја тоа мислам. Дури да не ти се свиѓа све, мислам дека има барем една песна што е. Оној спот че точек, оној, бре, како ги истераете од два круга, тај што ги имате у спот. Имате точек еден у спот. У тај бел стан каде што Пежото е, мислам дека. А, да, добар, точно. Бре, што ви истераат на два круга. Кога дајте, кога дајте ли едно Мал е, малку, ама добар. Ама одличен, па јас сам мал. Не, за шаните. Чика мал точек. Ја не сам мал, бе, низок сам. Годинке си ги имам. Да. Иначе он е љубител на велосипеди, многу. Да? Да, да, краде ми едно 40. Краде. Така да ваша кога земам, сигурно ќе га нема после. Па може. Кажи ги кога га заклучи. Абе да, ја га заклучи, точек и они земава, рипнава, задниот тркало го краде. А еден пат цел точек. Па пи се чева тој за заклучување, цел точек го тера. И вика други пат, не ќе ваѓа. Ја га убаво вржу, предни дел, рам, натам, нам, ручке вржу убаво. И едно попладне, ја још на работа, жена се јавља, ао, што правиш? Тој, викам, на работа сам. Точек, виде ли га кога ти искочи од зграда? Викам, не сам, зашто? Качи се комшика нагоре, вика, фали ти задња гума. А, заврка. Стварно, бе, задња гума. А сега уште возиш? Да, имам, ама сега клучи га му подрум. А умеш ли да возиш на тркало? Возиш ли га? Да, да, дизаш ли га? Ретко. Па не, од време на време. Ама како да га дигнеш задња, бе? Задња. Има такви стручњаци и задња га дизе. Да. А? Ја не сам за таков случај. Оп. Да. Ама за таков позади ја га направа, значи, не, овој срам. А, срам ли? Со срам, да. Срам. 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 Па срам е да возиш точек, ја ти викам срам е. Земи си авто, он па. Срам. Срам, срам. Срам. Абе, би сакал да искоментираме некои ваши слики, фотографии, не слики. Слики со оние кад цртав, нели? Тие се. Да, тоа е со слики, фотографии. Да, фотографии. Ајде, прво, да. Од кое време ова? У, тука си, сега си по форма. Така ли? Да. Од дуксерот е. А, да. Ја мислам дека он те отварате половина дукс. Е, па тука не избрка. Ова е Гоце Делчев кој не избрка тој од обезбеџење. Од обезбеџење? Зошто ве избрка? Не смееме да снимам. А, снимавте нешто? Снимавме спот тука. Аха. И што се случи? Ќе дадеме тужба. Непријавено, као, Што е непријавено? Што да не треба му кажам на обезбеџењето дека ќе снимам. Тоа внатре се руши. Во принцип треба да се пријави секое снимање на јавна површина, мислам, некаде. Да, бе, на улица снимам и мора на кога да се јави. Ама шо па на телевизија анкети која прават, нели не треба? Не, тоа не треба. Они си плаќаат. Е, па ние така го правиме. Бидејќи Како анкета, спот анкета. Само што не сте телевизија. Телевизијата по дефолт има дозвола за работа, па смее да го прави тоа. Мислам дека е така, дека треба да се бара дозвола. А каде пред Гоце Делчев, овој Тавталиџе? Аха, Скопје. Тавталиџе. О, дворот. И шо вика, готово, завршило. Го завршивте спотот, бре? Шо правите? Да, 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 да. Ајде, дечки, избирате кабли, инструменти и бегате. Па не, среќа тоа беше. Двајца и камера плюс. Нема ништо. Промена кај тебе гледам во фризурата, бојата, да, бре. Што се случи? Преферираш повеќе така? Тука мислев лудичок сум нешто. Морам да сменам, иначе. Плавуш си бие ти, плавуш. Сега сватив дека Ма не му стоеше лошо, сега кога падна бојата, више беше така. Може ќе се направам пак, втор пубертет негде тој. Па дали ти се допаѓа оваа варијанта, тоа те Да, ми се свиѓа, ми се свиѓа како мисли. Океј, ми и мене, има со наочари, така. Да, има финта, има финта. Има, има. Има приказна. Одиме со следната слика, ајде видиме кај е ова. Сам по сам сега, сам пак го знам. Ова е негде у Волково, јадам пица негде. Повише ќе личеше Илчо да го правеше ова, ама добро. Има мислам дека. Има, и се Он на страна. Имаше од тебе имаше еден куп кај јадеш, не ги вадевме тие. Ова е Каде е, Волково? Кај е ова? Да, ова е за Рајот на земјата, за спотот. За спотот исто, а? Ова дури у спотот мислам дека го има кадар. И ти мртав гладен једеш, а? Катастрофа. Многу кадри стаиле кај што јадам, све ја јадам у спотот. А не ти се познава. Ама ти једеш, на нему се познава. Тоа е исто, не пију док он вози. Одиме со следната фотографија. Ова е Милениче, домашно? Да, ама не е моја, ова е кај еден другар мој. Аха. Да, моето ми умре. Ај. Зашто бе така? Па не Сте го гледале глупи поглед? Нека да не го цуна прва, па после. Да не го продаде или не? Не, умре стварно, не знам што му стана една вечер. И нивното умре, ама го продадоа на слепо дете. Да. Да имаат пари да стигнат. Замисли, мртво папагалче продаде. Кој продаде мртво папагалче? Ти дека поглуп. У филм. У филм? Да. А. Глуп и поглуп. Знаеш дека се вози со на моторче. Да, бе, кад стигнава таму Аспен. Е, у Аспен да отиде, па да мртво папагалче на слепо дете. Стварно, еј, од Да. Како се вика, го знаеш? Рики, вајда. Така нешто, да. Мора да има Р. Ајде да погаѓаме, како се вика? Р, појма нема. Рајко. Рајко. Не мора Ри, Рајко. Севастијан. Ристо. Р као мора да има папагал. Р, така сум слушнал. Зашто мора да има? Не знам. А, не, секое, не знам. Ама побрзо ли учи да збориш, што? Да, со зборењето е врзано. И како го учив Сефтер Рајко да се сере у гаќи. Тоа го учиш тоа. Па, не викам они. Да, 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 да. Затоа е Р, не мора да го има Р. Следна. И последна, мислам. Ова е Ова е дебакл. Тука има и по некое вино. Кај е ова? Кој е оставено оваа слика негде? Чекај, само кај тебе е ставена ова. Ова е проба, очигледно. Не, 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 ова е пијанка некоја. Значи, не, вака да пробуевме ние, бенд и пол ќе бевме. Тука се пуштивме скоро за овој лајв настап е тука. Што се тиче вас, тука има и публик. Да, да. Само ние знаеме, да. Знаете кој го е пуштија слика, не? Како? Кој го е пуштија слика? Комшијата. Тие имаш ставено. Има некој предавател. Не бе, тие имаш ставено. Некој помеѓу нас не е наш. Ќе видиме после. А, кој ја ставил да извади одма. Значи, ова е тем приватно. Баш добра слика, ова. Добра е, добра е, добра е. Тука сме млади. Млади и полетни. Да. Полни со живот. Илчо, ваков спот треба да снимиме кај што лупаш празен, без бубањ. Као Буво Каро. Да. Абе, стварно нема бубањ, бе. Ништо не. Стварно нема бубањ. Ти на бубњеви, ти на гитара. Други инструменти како внесувате во песните, бидејќи Не, ја не свирам ништо, пеам само. Не, само пееш? Да, да, да. А ова е импровизација, значи. Свирев бас, ама еве, да, прстов не работи. Се откажа прстов, не можам ни бас да свирам. Види како. Па како успевате да комбинирате? Како го правите тоа сега, само гитара, а слушаме многу други звуци? У компјутер све. Се, да, или лајв у студио ако треба нешто. Се снимаат еден по еден инструменти. Ако треба некој. Добро, за настап зимате дечки со вас? Да, зимаме бенд, да. Комплетно, значи, бенд, за да звучи сето тоа оригинално. Па да, иначе смешно изгледа, ја треба. Дуп, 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 и закаже тоа, нема. Бап, што правим? Не, ама не. Плейбек би пееле ли некаде? Не, само тоа не би правеле. 100% гарантирам, мислам, ја не знам. Затоа немаме настап. Да, тоа е поевтина варијанта. Чини, па, поевтина варијанта. Ја, една наша музичка легенда, не сакам да споменам за кој се работи, меѓутоа ја сум разочаран од него единствено од таа причина. Го почитувам многу поради песните кои ги прави, има огромен број на хитови, многумина можеби ќе претпостават за кого зборувам, ама ја лично го немам видено да пее во живо. Има настапи во живо, не дека нема, ама ја не сум бил присутен, а сум бил на неколку настапи во Куманово негови, каде што пеел плейбек. Па толку, не знам, некако ме одвраќа од сите негови хитови, па ај, се на крај, дури, знаеш, онака, како на оние стари кинески филмови, као оди сликата, па тонот доаѓа после. Да, тоа ми се чини на моменти, бидејќи, претпоставувам, има заборавено како ја отпеал фразата тогаш кога е снимено, бидејќи не секогаш исто ти си пееш, знаеш, не можеш. Ама добро, тоа е убавината сега, не е песнава да испееш како што ја слушаш. Пееш, жив настап, имаш публика, имаш луѓе, Да, имаш еднаш трема. Вака, еднаш онака, нели, Да, подобро, полошо, ама не можеш никако исто да испееш како у студио. Така е, нели? Нормално. И затоа ти викам, се гледа, му остануваат устата отворени, а веќе завршен вокалот. Заврши рефренот, да. И ми се чини како стар кинески филм и сум разочаран тотално. Ја плейбек би укинал. Нема плейбек, бе, брат. Ќе се издвојат пари за цел бенд ако сакаат да имаат добра музика. Кој те пита кој слава славиш? Нема тоа, сменето е све. Значи, па тоа е присутно кај нас на Ина. Ма добро, во последно време мислам дека оди на подобро во тој смер. Целу музику, уопште нема жив инструмент што свири, он микрофон га земе, остави га аранжер тамо си свири 12 песме по ред, он си иде по остали. Да, да, да. И нема проблем, а? Седната свири, да. Другата пуши цигара. Да. Ама добро, тоа е. Вие сте биле мали тогаш, 90-тите години беше многу полошо, верувајте ми. Тогаш скроз беа оние настапи, толку смешни беа, доаѓаа пеачите и од Србија сами. Да. Па без диџеј. Без синтесајзер, без ништо, онака, од микрофонот во раце и пеа. Да. Тогаш, од она што го имаше во поранешната држава, кај што имаше, нели, настапи пред илјадници публика, одеднаш падна сето тоа, претпоставувам поради сите тие војни превирања ваму таму и сега колку да има настапи доаѓаа така. И многу ружно беше. Сега мислам дека малку е подобрено сето тоа. И овие што доаѓаат од странство, меѓутоа и нашите. Гледам дека прават се повеќе концерти. Иде на боле, ама споро многу. Па споро е, споро. Да. Тоа дефинитивно да. Ние кон крајот на емисијата, сакаме да ги испочитуваме нашите гости со подароци од нашите спонзори и пријатели. Овој пат дуплиравме се, викам, мораме да е дупло. Е, сега, ја лично со Илшо не се знаев, да сум те знаел од порано, трипла ќе барам. Па да, трипла ќе барам. Следен пат кога ќе вадим албум. Кога ќе сакаш ли да подадеш, или ти не можеш? Ја сам, стар човек си, не стануј ти. Стар. А, одма, е, тоа е тај едно шалтерски систем кој на нас. Кој да кажемо, тоа е тај едно шалтерски систем. Па тек да га напушту радно место и да почну да давам на гости што треба. Не е проблем. А, ја ќе испечатам нов дека да стои до пензија. До пензија. Што фајде од тебе? Што фајде од тебе, не можеш ни поклон да дадеш. Бучан Козјак, наши пријатели, нивни производи. Верувам имате чуено, супер се. Имаме. Добар посебно јогурт. За млади деца. Многу добар јогурт. Стварно, јогурт од број. За мали деца, ама и за постари. За стари деца. Екстра Мин, верувам и за нив имате чуено, повелете и од нив производи. Благодариме. Сет на производи тие имаат одберено, ама што и да, боле сега, реално. Што и да е од тоа, е, тоа може да јадете, ова не смеете сега, за сега најавија дека ќе пробаат нешто тотално природно, ќе видиме кога ќе биде тоа, ќе ви јавам, па може да пробате тогаш, сега не. Ова е од Арис, детергенти за, има за садови, за, не знам за све што има, има за тоа, за дезинфекција, за Да помогне ако домаш. Концентрато, значи, концентрато, концентрат, концентрат, да, све концентрирано и све лечи од све. Не, тоа дезинфекцира се. Не се пие ова, така? Не, тоа не, тоа не обидувајте се, ака значи жолтото не. Ни растворено, ни растворено, жолтото не го растворете. А црвеното и плавото можете. И на крај, и не само ова не е дуплирано, ќе мора заедно да го користите. Постојано. Ајде на Илчо да му го подариме. Имам чувство дека ти, на Илчо, ти по онака конструктивно ќе го исмета. Да. Ајде, етно село Тимчевско. Значи, треба да видиш темелјано овој, темелно да го разгледаш писмото и да видиш што пишува него. Вика ресторан Етно село Тимчевски, ваучер од 2000 денари за Дупер бенд. Одлично. И за гостување во емисијата Нема љутиш. Потпис има. Још печат, да. Е, тако е. Кај се наоѓа ова, само да идеме на враќање сега? Да, да, Одма можете да идете да го искористите. Тоа е на патот за Крива Паланка. Добро. Значи, ќе видите, пишува Етно село. Кај што е она Костоперската карпа, лево се, Не го знаев Костоперска лево, карпа. Лево пред да свртиш за Пелинце, за асфалт. Добро, добро, добро. Е, право продолжуваш и ќе видиш Етно село Тимчевски. Е, тука, блиско до Куманово, некои 13 километри. Работат, работат луѓето. Можете и сега. Ама не, оно има и една тетка на Google кажуе. Ќе кажеме, да, да, ама на енглески збори, на енглески збори, нервира ме. Кој бе, не збори само на енглески, па не ми е на место на македонски, па намести го да ти збори на нашки, што ти. Па намести ми го ти. Не можу сам, не ми иде. Ви благодарам што бевте наши гости, ви посакувам сето она што го планирате да ви се оствари, она што го најавивте да го дочекаме. Многу успеси понатаму. Па, терајте така нешто слично. Ти пеј, ти свири, нека биде слично како до сега, бидејќи ова се покажа како успешно. Не знам зошто нешто би менувале што е успешно. Да, тимот што победува не се менува. Не се менува. Како беше, колку прегледа на YouTube? Од кај? На првиот. А, на првиот, не знам, имаше доста. 3,5 милиони. Така, 3,5 милиони? Тоа е Е, па, сериозна бројка. Дупло сега да биде. Не е лошо. Уау, како не е лошо за Македонија, тоа е фантастична бројка, сега реално да збориме. Да, да, не е. Ние сме блиску тука, 2,5 илјади. Па И да. 600. Што? Да, да. И тимот што победува не се менува, нели? Да. Нема да менуваме ништо, освен она што останува до крај. Уште малку. Добро. Тоа има, тоа има. Ти спреми ли се више конечно за тој одмор? Еве, још овој куфер ми остана и готови смо, само имам едну дилему. Што да понесу за на море, а сви да гледав у мене таму. Санке. И зимску капу да ставиш обавезно. Море! Да ги забравиш купаќи. Е, такој сви ќе гледав у тебе. И ќе се смеев. За вечерва навистина толку. Се гледаме следниот викенд. Ја по оно док те оправу тебе, на прав пут, ја ќе скрену. Ја стварно ќе скрену овој. На крај, бре, да га погрешу. Гледај да ти кажам. Не е оно проблем да возиш без ход, без... А, откуде, бре, ти? Која промена ти е тој, бе? О, чекај сега, имаше едно прашање, изгуби га. Зазворимо се, чекај, останите такој. Што сакаше за крај? Јој, јој, јој. Изгуби га, док се Изгуби ли на друга изгуби га страна. Прашање. Још тој прашање сакаше да затворам. Како на Facebook да си га видеа, прашање, оно јас нема. Не знам, Нема га. И после тражи, тражи, кој га беше објавил, куде га гледа, зашто га гледа? А, добро, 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 добро. Може вас. А не се снимаше? Не. Снима се, ќе ги сечеш. Ама ќе иде на крајова. Да. Ја по оно, док тебе те оправу, ја на прав пут ќе скренам. Како бе на прав пут ќе скренам? Ја док те оправу тебе на прав пут, ја ќе скренам. Зашто бе?